I da mi objasnite kako dođate do ovoj svršen čin. Na izrabotka na ovije proizvodi. Ke započneme so toa, gospodja Stankovska. Koliko vrijeme se zanimavate s ova tehnika na rabota? Od kade ljubovta ili pak idejata? I kako se usavršuvavta? Pa vaka, od samo to nastanuvanje, neli čovjek od go sledi u bavot, ima čustvo za estetika, izrabotuva predmeti, gišara, истите на свој начин, нели, ја одсликува реалноста и ја внесува својата фантазија. Со тоа ја развива креативноста, способноста за составање на нешто ново, а тука е вклучено нормално и љубопитноста за стекнување секогаш на ново знаење. Размислувајќи за сето претходно, нели, што го кажав, би рекла дека љубовта кон уметноста постои во секој од нас, меѓутоа, таа е длабоко потисната и треба момент таа да излезе од нас или некој да ја испровоцира. Така беше и со мене. Љубовта кон уметноста е присатна од како знам за себе, значи од мала, но некаде пред 6-7 години, контактирајќи на интернет со одредени за мене многу драги луѓе, нели? Таа љубов беше испровоцирана и така се почна. Од почетокот учев нормално што себи можела да изработувам рачно. Испробував да најдам каде најповеќе нели ќе се покажам, во кој дел подобро ќе работам. Секогаш некоја нова техника да изнајдам и на крајот дојдов до тој момент да почнам да сликам на порцелан и на стакло. Така. И сега, со каков материјал работите? Бидејќи сигурно дека порцеланот бара специфичен вид на материјал за да тоа остане и дотрае на него. Па вака, значи порцелан, бел порцелан, меѓутоа може да се користи и порцелан во боја. Боите кои што ги користам, тоа се специјални бои. Кој што ги има така, во... Вие донесовте нешто? Да, донесов нешто да се види. Овие бои ги има во одредени ателија. Многу малку, само две ателија во Скопје има кои што држат такви специфични бои. Тоа се специјални бои за порцелан и за стакло. Се користат посебни четки, исто така за изработка и фломастери. Значи, оваа боја, кога се нанесува на белиот порцелан, се остава да се суши до 4 часа и дури потоа се става да се пече. Мислам, во домашни услови, нели се пече во релна. Релната ја вклучувам на 160 степени, некаде од саат до саат и пол, нели, стои и се остава додека не се олади релната, за да може бојата да се фиксира на самиот порцелан. Значи, тоа е постапката за сликање на порцелан. И сега, кога станува збор за декупаж на порцелан, тука немаме печење, нели, на бојата, се работи и користи акрилна боја и се користат салвети. Декупажот е многу интересен и во последно време ме привлекува. Така, на кој принцип се работи? Значи, декупажот, најпрви нанесуваме боја, акрилна боја. Еве ова, би рекла дека е декупаж, значи оваа цела чаша е направена декупаж техника. Се нанесува акрилна боја и потоа се користат салветите. Се сече делот или сликата која што сакаме да ја нанесеме на чашата и користиме лепак за декупаж. Лепакот се нанесува, потоа се става сликата
И со читкичка повторно се нанесува од лепакот, внимателно, за да не дојде до оштетување на самата салвета. Откако ќе се исуши, се лакира со лак, претежно користам лак на водена база. Така, ќе прослед. Што е она што најпрвен почнавте да го изработувате? Зашто покажувавте најголем интерес? И како одеше тоа усовршување? Па првите чекори беа навистина некако проба. Неискусност, не секогаш бев задоволна нели од она што ќе го изработев, па многу често ми се случуваше нели на крај изработеното да се најде под млас вода. Се додека нели времето не си го направи своето, искуството не дојде нели со тек на време и веќе знаев што сакам, што ќе се најде на осликаниот порцулан или пак потребата или тоа што ми е побарано за да го насликам на порцуланот. Така, што најчесто бараат клиентите? Бидејќи сега некако повторно се враќа она време каде што рачната изработка можеме да кажеме дека многу се цени. Дали може од еден ваков бизнис да се екзистира? Па вака, дружејќи се со голем број креативци, нели, ракотворци, години наназад, запознав многумина кои својата фамилија ја издржува токму од овие рачни изработки. Конкретно не може би од сликање на порцулан, меѓутоа од други техники, нели? Работење со срма, правење накит и слични работи, така да мислам дека луѓето знаат што е убаво, нели, и во последно време и се повеќе се бара рачната изработка. Така. Колку време ви е потребно за да изработите еве? Ќе почнеме од она што е најбарано. Што рековте во еден неврзан разговор пред почетокот на емисијата, тоа се овие икони. Колку време е потребно за оваа постапка? Па така, за иконите, бидејќи не ми е основна дејност, дели не сум во денот комплетно посветена на изработката на иконата, ја нанесувам бојата и веќе е потребно нели од 3 до 4 часа првиот слој да се исуши. Потоа нанесувам втор слој, доколку треба нели друга боја да се употреби, која повторно треба да се исуши. И кога работам со контурните бои, исцртување нели на линиите од страните, во тој случај повторно требаат 4 часа за да се исуши, што значи дека како во мојот случај што не ми е основна дејност, некогаш се случува и до 3 дена да ја работам иконата, меѓутоа сметам дека 2 дена е потребно за да се заврши комплетно сликана. Доколку се работи декупажот, декупажот е многу побрз и мислам дека за 1 до 2 часа доволно ќе биде за изработка на една икона на порцулан. Така. Со декупаж техник. Имаме едно видео на кое што може да се види, односно каталог од рачно насликан порцелан, па предлагам да го проследиме и ќе се вратиме во студиото да продолжиме со разговорот. Thank you.
Еве сме повторно назад и да продолжиме со разговорот. Фенг шуито, измеѓу другото, се темели на одлични принципи за уредување на домот. Вие како креативец, кажете ни, кои се оние основни начела кои што треба да ги припазуваме кога го средуваме интериерот, а може да слушнеме нешто и за фенг шуито, бидејќи како прилог исто не донесовте некои слики. Да слушнеме од вас, што конкретно е ова, што символизира? Вака, ова е знакот за двојната среќа, нели? Малку, може би, чудна за нас. Меѓутоа, во мојот дом честопати се наоѓаат слики од таков карактер, кој што на прв поглед никој не може да види, да го види точното значење на сликата. Втората слика е символ за привлекување на богатство и на пари. И сега вака, јас лично... Колку сте запознаена со да, лично не можам да се наречам мајстор по фенг шуи. Се уште некако за себе искуствата покажуваат дека фенг шуи функционира. Значи, имам лични искуства кои што се покажале дека фенг шуи функционира. Ова е многу стара филозофија, околу 5000 години и многу сложена наука. Значи, сето ова што го среќаваме по интернет порталите, мислам, препишување, советување, без собствено искуство, за мене лично е неприфатливо. Не е веродостојно. Да, да, да. Бидејќи самото поставување на еден одреден предмет, како што среќаваме нели честопати во некој дел од просторијата, не значи и дека ќе очекуваме тука да процветаат розите. Оваа наука бара познавање од многу други науки, значи и заедно се учинуваат една целина. Не е религија, нити е суеверие, да кажеме, туку е вештина на логична древна наука според одредени правила. Понекогаш недоволното познавање на тие правила во фенг шуи, мислам дека може да создадат спротивен ефект од она што го очекуваме. Затоа најдобро е, нели, да се обратиме на мајсторите по фенг шуи. Се темели на моќност на движење на енергијата на пет елементи, тоа се водата, дрвото, оганот, земјата, металот. Ова енергија во Кина се нарекува чи, во Јапонија е чи. Зошто тие елементи, се извинувам што ве прекинувам, се секогаш пропратни, основни на фенг шуито? Што символизира некој од нив? Па вака, тие ствара, создаваат продуктивен однос, а може да имат и деструктивен однос. Значи, би рекла, водата го залева дрвото. Дрвото, штом се полева, нели, тоа расте. Тоа е продуктивен однос. Дрвото го подпалува оганот. Оганот ја создава земјата. Земјата го произведува металот, а металот ја одржува водата. И сега, обратниот процес или деструктивниот однос е водата го гаси оганот. Оганот го топи металот, металот го сече дрвото, дрвото ја разорува земјата, земјата ја создава водата. Значи, секој елемент е поврзан со одредена страна на светот, со одредена боја и така натаму. И затоа, повторно ќе кажам дека е многу сложена наука, многу работи треба да се осознаат пред да осмислиме во кој агол, нели, кој предмет ќе го ставиме. И сега, за да владее љубов, хармонија и благосостојба, потребно е да се одредат во просторот 9 сектори. Секторот, секој сектор, значи, е означува одредена страна на светот. Сектор 1, тоа е северот, кој што влие на работата и успехот, нели, во кариерата. Сектор 2 е југозападот, кој е одговорен за среќата во бракот и љубовните врски. Секторот 3, истокот, се врзува за здравјето. Секторот 4, југоистокот, е сектор на парите, на приходот, значи во домот. Секторот 5 е центарот, тој делува на
на комплетната среќа во домот. Секторот 6 представува помош, значи, од влијателни луѓе, која ни е некогаш и потребна. Секторот 7 западот влијае на среќата на децата, значи тој е посветен за децата, за нивни напредок. Секторот 8 или североисточниот дел е среќата во учењето, значи повторно на децата се однесува. И секторот 9 југот влијае на угледот на фамилијата во тој дом. Значи, како што реков и предходно, секој сектор бара свој елемент, боја, материјалот кој што е изработен, предметот кој што ќе го поставиме во тој сектор и така натаму. Јас, бидејќи обожувам да читам и да применувам оваа наука, се сретнав со големи сличности на она што го имаме наследено од нашите предци, да кажеме што го што се пренесува во генерации. На пример, при градење на куќа, значи истото го среќаваме и во феншуј. При градење на куќа и нашите предци и ние денеска најпрвин бараме соодветно место, значи место кое што ќе има добра локација, добро осветлено, кој што ќе има добар прилаз, нели, до домот кој што планираме да го градиме, да биде при тоа домот кој што ќе го изградиме осветлен секогаш, топол, а тоа мислам дека ни го нуди јужниот дел. Исто така, битен елемент е пристапот до домот, значи што се споменува, како и самиот простор во домот, пренатрупаноста, нескладноста, темни простори, лош мирис кој што се шири во одредени простори, значи тие доведуваат до стагнирање на протокот на енергијата во домот. Не знам колку сте имале прилика, нели, да ја почувствувате енергијата во одредени места. Значи кога ќе отидеме некаде, се чувствуваме многу пријатно, нели? Додека кога ќе отидеме на друго место, каде што е тмурно, мрачно, не се чувствуваме и ние како гости убаво. Так, избегнуваме да одиме на тие места. Па избегнуваме, да, да. Тоа може би ќе биде во неколку наврата и веќе, нели, не те привлекува нешто да одиш на тоа место. И како основно мислам, многу влијат и луѓето во самиот дом. Значи, енергијата која што ја имаат луѓето во домот. Доколку луѓето се депресивни, значи, во себе имаат негативна енергија, мислам дека таква ќе биде и енергијата која што кружи во домот. Затоа, пред да започнеме да ги применуваме тие феншуј принципи, мислам дека најпрвин треба да работиме на себе. Да ја прочистиме својата енергија, или како би рекле народно, да ја прочистиме својата душа од пренатрупаност, од лоша енергија, лоши мисли, лошо минато и се друго, па дури потоа да пристапиме на средување на домот. Доколку сакаме, значи, да го постигнеме тоа што го, еве, читаме за феншуј науката. Како креативец, во овој дел сакам да ги осликувам символите кои што се поставуваат во одредени сектори, да кажеме, кои што ја зголемуваат енергијата во тој простор. Па, например, еве, имам одсликано, овде би покажала, ова е буфче, за мене многу драг символ, нели? Така, режија ќе зумира, задржете го само. Да. Што символизира овој буф? Вака, во народот обично има едно многу лошо верување за бувот. Нели? Тие го поврзуваат, постарите лица, да го кажеме, го поврзуваат со смртта. Меѓутоа, буфчето е символ на светлост, чистина, јасни мисли, мудрост. Значи, бувот знае да гледа и во темнина, ги гледа и оние работи кои што не можеме да ги видиме, значи.
А со смртта би го поврзала неликако смрт на старите навики. Значи, не смрт на човекот, меѓутоа смрт на старите лоши навики, да кажеме. Исто така, за мене многу да... Нели, посебна осликана чинија, тоа се лебедите, да, тоа се лебедите. Два лебеда. Лебедот се смета за света птица, поврзана со Венера, божицата на љубовта. И исто така е символ на светлост, чистина и невиност. Значи, тоа се символи кои што исто така се користат во феншуј науката и се стават во одреден простор. Да кажеме, два лебеда секогаш се ставаат во југозападниот простор, затоа што тој представуваше, нели како што реков, секторот на бракот и на врските. Значи, секогаш таму ставаме предмети во пар. Тоа може да бидат две патки, може да бидат два осликана лебеда или слика на два цвета. Значи, таму секогаш се стават предмети во пар. Интересно. Да слушнеме понатаму. Па вака, уште нешто што се применува, што е поврзано со феншуј науката, се и кристалите кои што се користат за зголемување на енергијата, за позитивните вибрации во околината. Тие може да бидат необработени и обработени како фигурички. Еве конкретно пак би го споменала тој југозападен дел, нели, секторот на бракот, каде обично се ставаат мандаринските патки од розе кварц, кристал. Ние креативците ги користиме кристалите за изработка на накид. Јас исто така изработувам накид. Значи, ова што е на мене е рачна лична изработка. И тука, освен, нели, овие пластични што се, да кажеме, перлички, има вметнато и кристали. Па, најповеќе ги сакам горскиот кристал, розе кварцот и аметистот. Кристалите, би можела нешто повеќе за нив, нели, да кажам. Секако затоа сме тука. Така, да. Да слушнеме. Да. Може и ќе научиме нешто. Горскиот кристал обично има, нели, бела прозирна, не е бела, него прозирна боја. И клучни зборови за него се комуникација, мудрост, јасност на мислата, исцелување, меморија, медитација, трансформација, будење, чистење, чисто срце, добра намера, да кажеме. И мислам дека е еден од најмоќните кристали, нели, сестран исцелувач, посебно во односот на самопочитта, камен кој лекува рано од детството. Ја стимулира и ја зголемува вашата духовна определба, лесно се чисти, ја запазува енергијата и информацијата. Не би должела, нели, само помалку нешто. Аметистот, тој има виолетова боја, тој е каменот на прошката, милоста, толеранцијата, трансмутација на негативна енергија, преобразба, значи, на енергијата од негативна во позитивна. Неговата боја е виолетова, помага кога сме во негативни емоции, како што е лутина, омраза и вина. Исто така се користи и при медитација, но да не навлегуваме понатаму, нели, во јога и медитација, мислам дека е доволно. И третиот кој што исто така ми е многу омилен е розе кварцот, тој е камен на универзалната љубов, значи камен на љубовта, камен на топлина, кој лечи емоционални рани и болки благосмирувачки. Го отвара срцето за убавина на секаде околу нас и го започнува своето исцелување со намалување на огорченоста. Како што аметистот е камен на духовност, така розе кварцот е камен на срцето.
Така, дали луѓето, клиентите кога ќе додат кај вас со некој визуелен пристап за рачно изработен анкет и ви велат сакам да ми изработите нешто вакво слично. Им препорачувате ли? Кој камен за што е символ? Да. Им кажувам, нели им препорачувам кој камен за што е. И сега тука постои нешто друго дека некои луѓе се врзуваат интуитивно. Дали според бојата, дали според формата, така. И тогаш одредуваат што точно сакаат. Дали имате уште нешто да додадете за фенгшуј? Па не, мислам дека е доволно, нели? Сепак би препорачала дека да не се многу задлабочува без да се научат добро работите и да се побара мајстор за фенгшуј, за средување на просторот. Така, значи, сепак треба да внимаваме на тие пропратни елементи кога не е доволно она, не се сложувате со оние информации што може да се најдат на социјалните мрежи. Па не се сложувам доколку не сме запознаени подлабоко, нели, со науката. Доколку сакаме и користиме литература, мислам, јас се велично, ја читам литературата од Лилијан Ту, мислам дека, нели, мене лично ми одговара и многу работи што ги учам од таму. И секако има еден интерен, па доаѓа како форум, нели, за дружење, интеркафе, каде што одредена личност, мајстор за фенгшуј, има поставено свој постови од кој што може многу да се научи. Така. И сега вака, господја Станковска, дали овие фенгшуј изработки ги имате изложено таму, на местото каде што изработувате, кога клиентите ќе дојдат да можат да погледнат? Па вака, јас сега работам дома, значи, и секој може да го погледне тоа што го има. Поентата ми е во тоа, што најправен гледат? Што мислите вие? Колку луѓето се запознаени со фенгшуј? Многу малку. Посебно во Македонија. Добивате ли чести прашања? Што е ова? Што представува оваа слика? Дури мислам дека не привлекуваат внимание. Не им привлекуваат внимание, да. За фенгшуј можам да разговарам, па можам да кажам само со неколку луѓе, нели? Во мојот град, кои што се запознаени и применуваат фенгшуј во својот дом, а со другите, нели, по реакцијата, кога ќе видите дека не ги привлекува, замолчуваат и толку дотука. Предпоставувам и вие во вашиот дом држите фенгшуј. Па да, работам според принципите во одредени сектори, значи за зголемување на енергијата, протокот на енергијата и препорачувам, значи, прочистување на просторот. Дефинитивно, фенгшуј прво и основно е прочистување на просторот. Што би рекле старите, редовно чистење на домот. Во тоа море од испреплетени фантазии, што ви е најдраго да изработувате? Се. Што е најлесно? Да изнудиме некаков одговор од вас. Така, најлесно може би доаѓа сега декупаж техниката. Така, интересна е, бара прецизност. Меѓутоа, за пократко време го добиваме, нели, предметот што треба да се изработи. Е, сега може би ги сакам иконите. Затоа и во последно време повеќе работам на нив. Секоја икона, нели, секој светец има свој ден, свое значење. Ги сакам символите кои што ги изработувам и накитот. Во секој случај накитот. Така. Но тука не застанувате. Освен со изработка на рачно насликам, порцелан, стакло, кристали, накит и слични некои работи, вие во слободно време уживате да творите. Автор сте на една збирка. Да почнеме со онаа првата издадена. Па да. Автор сум на една збирка, значи сега, меѓутоа втората збирка е веќе средена и дадена во Матица Македонска, значи очекувам некаде на пролет да излезе во печат, но не застанувам тука, веќе и третата, да кажем, една четвртина е подготвена и романот е веќе до половина,
Така да во 2017 година очекувам да издадам, да ги издадам барем двете нови стихозбирки и романот. Така. Една ваша поезија е преведена и на англиски јазик, што значи дека вашето творештво излегло и надвор од рамките на Македонија? Па така, да. Јас добив, за мене посебно е значајно, нели, ова признание за преведена поезија на англиски јазик. Тоа беше соучество на преведени песни на англиски јазик на Aklepin Publishing вебсайт, со кој што ја добив меѓународната награда United Diversity in the Arts и прогласена сум за Арс поет во 2013 година. Кој вид на поезија најмногу сакате да пишувате? Што најмногу ви лежи? Па неодредено, мислам неодредено. Во секој случај тоа е, нели, креативец може да најде инспирација во се. Да, инспирација има секаде. За се може да се напише, секој миг е инспирација, нели, времето, животот. Мислам дека животот најчесто ми е инспирација, затоа и првата стихозбирка го носи насловот Разговор со животот, а втората е веќе во игра со животот. Так. Колку книги вкупно рековте дека имате издадено до сега? Само една. Само таа да, една, да, значи, само една. А се чека довршување на романите? Така, романите. Да, другата е веќе средена и предадена во Матица Македонска, значи чекам да добијам одговор за печатење, а третата веќе ја средувам полека, нели? Да, ќе биде малку покасно. Посетувате ли некои поетски читања? Да, да, присетна сум на поетски читања. Секогаш во нашиот град, на лирските треперења. Себе веќе имам и тука донесено нешто. Дел кој би можела да го прикажам. Значи, ова е за учество на меѓународна манифестација Македонски Великденски благослов. Учество на поетска манифестација Лирски треперења во 2015 година. Благодарница за учество на книжевна манифестација книгата Наш прозорец кон светот во 2013 година. Благодарница и диплома за учество во 7 градови Кајстерија во Вршац, тоа беше во 2014 година, и дел од мојата поезија се најде во зборник, во нивни два зборника, 2015 и 2016 година. Така, значи на тоа поле сте активна, па, многу. Активна сум. Дали имате некое ваше лично мислење, некој став во врска со тоа зошто поезијата се уште кај нас не е толку многу актуелна како што е прозата на пример, и што е потребно освен незиниот квалитет за да таа стане повидлива? Па добро, од една страна, нели, да кажеме дека е така, дека повеќе се чита прозата за разлика од поезијата. Мада мислам дека се е индивидуално. Конкретно, нели, сакам да читам поезија, купувам книги од поезија, движам во кругови каде што исто така купуваат, нели, книги со поезија. Е, сега јас свака размислувам чии имиња оставија и оставаат поголем и позначаен белек, значи, во книжевноста во Македонија. Кога ќе спомнеме нечие име, значи дали е тоа име на некој што оставил проза зад себе или поезија.
Evo bih ga spomenala, znači da počneme od Kosta Solefracin, Aco Šopov, Radovan Pavlovski, Gane Todorovski, Blaže Konevski, Mateja Matevski, Ante Popovski, Pavlina Klim Karmeandžijeva, Rade Siljan, Veles Milevski, Borče Panov, Branko Cvetkovski i drugi. Znači i poezijata se čita. Koga bi napravila sporedba pomeđu poezijata i prozata, najdof jedan citat na internet, anonimen pisatel je nekoj, i vaka veli, само поезијата може да ја воскресне прозата. Поезијата изникнала од дрвото на животот, а прозата од дрвото на познавањето. Зошто поезијата живее подолго од прозата? А ако не е така, зошто поезијата е поблиска до вистината и поблиска до животот? Ако го ставиш својот живот во стихови, ќе бидеш поблиску до вистината и поблиску до животот. Убаво мислење. Значи, секоја книга си го наоѓа своето место. Што мислите сега? Дали интернет им овозможува на корисниците некако полесен пристап до поезијата? А колку и вам ви помага да имате увид во светското творештво? Па да, интернетот не сближува сите поети, значи поети од сите краеви на светот, да кажеме. Едноставно, сродните души се привлекуваат, се препознаваат и другаруваат во секој случај. Повеќе конкурси веќе во последно време идат, нели, на начин дека може да се пратат и песни на повеќе јазици, како конкретен пример, конкурсот би го споменала на српско-бугарското пријателство кое што иде во меѓувреме, каде што може да испраќаме песни и ние од Македонија, и од Бугарија, и од сите поранешни републики на Југославија. Так. И сега, дали може би носите некоја песна? Па да. Нешто би сакале вака за крај да ни прочитате? Така, имам нешто, би можела нешто да... Да издвоите нешто по ваша желба? Па вака би издвоила една или две, како би било. Да слушнеме една, па ќе прокоментираме, па ќе го заокружиме изданието со втора. Значи, поглед во бескрајот. Живот е мој. Ако ме прашаш која сум, дали би знаела одговор да дадам? Знам. Сонцето почива во соновите на мојата душа и со одблесокот на светлината запишувам зборови без глас и тишината со бескрајниот простор ја нарушувам. Со широко отворени порти на срцето разиграно го кронисувам своето постоење на престолот на љубовта, помилувана со раката на ангелот Божи. Од тивка, приспивна, со нувалка разгалена, проникнувам во длабочината на душата и со очи на љубопитно дете вперувам поглед во записите на времето, трагајќи по вистината. Понекогаш чувствувам дека ветер сум немирен, кој тагата и радоста копердуви лесни ги веен из воздухот. Од време на време ги положувам срцето и душата на полињата зелени, трагајќи по среќата и испуштам длабок рек низ небесата, прашувајќи се, дали патот без трња е вистинскиот пат кон среќата? И сонувам, летна бура сум во мугрите на изгрев сонцето, чии водени капки се впиваат во брановите на моето немирно срце. Кога би можел животу барем еднаш, со мојата душа бескрајно да го погледнеш, дури тогаш ќе дознаеш која сум. Интересно. Пред колку време ја напишавте оваа песна? Па ова е во стихозбирката, што е дадена, нели, што е средена и што треба да излеза. Во кој период од денот најчесто сакате да пишувате? Па најчесто во вечерните часови, бидејќи времето е тогаш, нели, послободна сум во тој период, но не мора да значи, и во текот на денот секогаш имам до мене тетрадката е, нели, и секогаш запишувам мисли кои ми доаѓаат, за да потоа ги вклопам во една целина. И сега, оние што се помалку умешни, само да ги подсетиме,
дека можете да ги погледнат вашите изработки на вашата официјална Facebook страница. Мислам дека беше Анико Порцелан. Анико Порцелан, да. Така. Е сега, да слушнеме уште нешто, господја Станковска, за крај на оваа наша денешна прекрасна емисија. Па добро, да издвојам и нешто. Бидејќи што е да издвоите, добро, да, во секој случај. Па, не можам да се одлучам конкретно за што да биде. Еве, нека биде игра, бидејќи стихозбирката е насловена «Игра со животот». Жртви сме твој животу, ти не создаваш, од утробата не воскреснуваш, со сокот приспивна песна не задојуваш, со венец од радост и тага не закитуваш и на проодување клуч врака не даруваш. Во игра со тебе не втурнуваш, та мислиме ние со тебе, а всушност ти со нас си поигруваш. Ние отклучуваме, ти заклучуваш. Ти отклучуваш, ние заклучуваме. Понекогаш притаено молчиш, се дури не слушнеш лелек, кој те поколебува во намерата, па се смилуваш, клучот од отворената порта да го изведиш. Вака, ја сакам песни, и претежно песните што ги пишувам, да покажат некоја порака, значи, да дадат некоја порака, и кога ја читаме песната, да ја читаме помеѓу редови. Бидејќи таму најмногу пишува. Таму се наоѓа, нели, клучот на песната, да кажеме, так, пораката на самата песна. Ви благодарам за тоа што ни бевте гостинка и што ни го разобавевте овој убав прв ден, прв работен ден за оваа недела. Се надевам дека ќе се гледаме повторно и ќе читаме уште многу песни. Секако по издавањето на втората книга ве очекувам тука кај нас во студиото. Така, ви благодарам и на вас што ме повикавте во студиото. Ми беше многу пријатно. Пријатна енергијата која што функционира во студиото. Е така, баш ми е драго. Тоа беше се за денеска, почитувани гледачи, за денешното издание на Нов ден. Се гледаме утре со почеток во 8 часот. Останете со нашата програма.